Зад секој успешен веган стои разочарана баба. Добро вечер. Добро вечер. Брат, дали гледаше на телевизија? Дали гледаше на телевизија? Талат го избра за председател на собрание. Талат! А Македонио, Македонио! Ова е крајот на Македонија. Ова е катаклизма, бе. Ах, Заев издајица, само да ми падне у раце, бе. Вака ќе го задам кој. Не ми го спомнувај. Не ми го спомнувај. Значи да имам пари, купувам еден шмајзер и на времето како прли и тихи, влегувам у собрание и та-та-та-та-та-та, сите до еден. Абе, брат, сега и Јане, и Питу, и Гоце, и сите комити се превртуваат у гроб, бе, брат. Што доживеа мајко Македонио? Албанец председател на собрание, уште седници на албански да те води, плюс тоа комендант на она, бе. Малку им беше што беше пратеник со години. Малку им беше што беше министр со години. Абе, како може комуњариве да го става да биде председател на собрание? Како може, бе? Абе, албански ќе збори, бе. Еј, и се шепури како паун. Леле. Насо една, насо. Брату, само еден ден да дојдеме на власт, а ќе дојдеме. Ќе дојдеме. Никогаш нема да има албанец председател на собрание. Никогаш. Никогаш нивен. Секогаш наш. Така, македонец. Македонија, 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 Македонија. Што правите, бе? А? Што правите? Порнич. Абе, вие улавили сте, бе. Они избра председател на собрание, они порничи гледа. Што збориш, бе? Кого избра? Гаши. Еј, пак албанец втор човек на држава. А на кој јазик ја кажа за клетвата? Па прво на албански, после македонски, ама толкова уж збориш човекот, немам што да кажам. Не, па добро. Гаши е супер албанец, баш код нашите. Да, да живее Македонија, баш, а? Да живее ВМРО ДПМНЕ. Да живее Мицковски. Да живее Гордана. Да живее Гаши. Да живее, да живее. Не ми текнува, не ми даја кој да живее. Порничите да живеат. Ще да видиме люле на най-интересно на десетна количка. Чекайте да видам да поднаучам нещо. Добър ден. Дали може кратка анкета? Може, повеле. На хирургија нема операции поради лош мирис. Приватните доктори протестира. Проблеми и на државната кардиохирургија. Тешки денови за македонското здравство. Дечко, у Македонија е луксус да се разболиш, да ти кажам една работа. Шо и да правиш, да правиш, да гледаш болен да не паднеш. Оти во тие тешки моменти си препуштен на Бога и само од Него зависи се. Славјанка Петровска ќе се кандидира за председател на СДСМ? Да, цаци прва историча со кандидатура, ама нема да биде осамена, ке има и други кандидати, само една работа друга. Кој да се нафати на таа функција, ке има тешка сизифовска работа, затоа што е тешко да оживиш нешто што е одамна мртво, а е успут и у сцената. Добро, ајде да свртиме на малку по-ведра тема. Ова лето каде на одмор? У Црна Гора, ама не на одмор, туку на работа. Најдов работа у Будва, у еден хотел, како собарка. Таму ми е обезбедена храна, обезбедено сместување. Два дена слободни у неделата и 750 евра плата. И да ти кажам, ем ке поцрнам, ем ке уштедам 2000 евра. Ако имам среќа, ке сретнам и некој богат рус и чао Македонио. Председателката Силјановска Давкова даде објаснување зошто на венецот што го положи на гробот во Рим стоело само председателка Гордана Силјановска Давкова без името на државата. Да, го чув објаснувањето, лентата била помала. Како бе на лентата на бугарскиот председател пишуваше Република Бугарија, демек неговата поголема лента била, па што не купиле овие наши една поголема лента да му се не види. Мене потегов ми личи на кралица без кралство. Може Давкова, ама нема место за Република Македонија, ме разбираш? Е сега они влега у лавиринтот со Северна и сега се копрцаат, не знаат како да излезат од него. Левица и ВМРО ДПМНЕ се раскараа. Да, таму конечно пукна тиквата. Левица го обвинува Мицковски дека искако сада само сега не слугува на дуј него на вреди. А Мицковски им одговори дека они се една група джанаци. Едвам го чекам денот кога лидерот на ВМРО ДПМНЕ ќе ни каже на шо дрога се од левица, на трава или на нешто појако.
Господине, добар ден. Добар ден, добар ден. Играчкиве, за вашето внуче сте ги купиле. Нема гајле, нема гајле. Не, за жал се уште немам внучиња, меѓутоа кај да е, ќе дојда здравја Боже. Ова се подароци за господинот Али Ахмети. За Али Ахмети? Зошто да. За Али Ахмети? Епа, во средата Мицко шо му каже на Али Ахмети? Вика, ти се понашаш како мало дете, палаво мало дете, кое плаче по играчката што не е негова. И викам се, сигурно Али е навреден и од одам во мала речица, му однесам подароци. Така, само морам да ви напоменам, господине, дека Али Ахмети не е по фудбалот, груби е повеќе по фудбалот. Знам, знам. Ама немаше више баскети, сите беа продадени, ама ја земав оваа топка пошто ги има боите на дуи. А оваа кола му ја земав на господинот Али Ахмети затоа што е зелена. Они нели се еколошка партија, еколошка програма и така натаму. Наредниот пат кој ќе идам во мала речица, ќе му купам воз што врти во круг, ама до ние старовремските на батерија. Воз. Да. Зошто воз? Па да си ја луфтира главата пошто е во опозиција. Да. Уставните измени се едно од најважните приоритети за Влен, што значи внесување на бугарите во уставот, порача од вреди. Не сум го знаел тоа. Мене оваа недела највише знаете што ме изненаде? Што? Жена ми лани купи 5 пара нови купачи. Завчера уште еден пар нови купачи. И викам, зошто бе жено, зошто? И? Зошто? Затоа што ви кажав дека у понеделник ја носам на Лебедово езеро. Па тоа нели е балет од Чајковски? Шо да ти кажам? Толку и фаќа црпката. Балет е нормално. Така. А чекајте, господине, сега малко ме збунивте. Каква врска има Мицковски, Вреди, со Лебедово езеро, мислам? Па еве ја врската. И нашиот Лебед, кај и да е, ки ги внесе бугарските корморани во уставот. Шефе, сега да кажеш како да се понашаме у собрание, ние поема немаме. Сварно, шеф, 18 пратеници, 18. Колку сме, толку сме, токму сме. Треба да се договориме како да се понашаме. Да знаеме што да правиме, шеф. Да. Дал да ќутиме, дал да гледаме во таван. Значи, дај ни некои координати, ти си шеф на пратеничката група. Абе, дека сум шеф, шеф сум. Ама да ви кажам искрено, у моментов немам никаква идеја. А кога човек нема идеја, нели е по-паметно да праша некој по-паметен од себе, така ли? Тачно. Сега ќе му сеам ја на другарот Ковачевски, ќе го уклучам на спикерфон и да видиме што има он да каже. Не, бе, што го параш не? Во моментот го ми излучува својот мобилен телефон и ни е недостапен. Слушай, јави му се на Заефон, можеш да има некои смерници, ќе ни каже. Заеф, добра идеја. Управо сте. Ајде. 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 Не, ова се. Кого да прашам се? Знаеш кога можеш да му сеаш? А? На кој? На Игор Шема. Звони му на него. Он, ако ни стане лидер, ќе му текне дека ние први сме побарале совет од него. Ајде да видим. А го предложили некој луѓе за лидер да биде? Да, да. Ајде да видим. Шеф, ја те прашам нешто. Звониш наваму, звониш натаму. Никој не се јавува. Да не дошол смак света, бе, шефе? Бе, смак света не е, ама смак на СДСМ. Е, слушай, на Бранко, бе, да му се јавиме. Он да, сигурно бе. Има идеја, а? Бе, кај ти, тегна, бе. Ја, бе, седи. И пензионерот го исклучил. Си извинувам само момент. Ајде. Ало? Е, слушавам. Ај напред на салата и стај ракија у таа замрзивачот и истопли бојлерот кој ќе дам да се стоширам. Ајде, ајде, чао. Со кого? Со кој? Збораш, шеф? Со жена ми, бе. Вака, да заклучиме. Нема раководство, нема идеја, нема смирници. Значи, у собрание ќе си ќутиме и ќе си гледаме у плафон. Ај, отидов ја сеја. Чао, шефе! Чао. Тоа е што е, фе. Па, да ви кажам искрено, ми е гајле. Па ми е гајле, бе. Битно ќе си тече пратеничка плафа. Ќе си тече стаж, исто. Па ќе лапне да вајде и по некоја комисија, плюс одење во странство, девизни дневници. Тоа шо... Так. Не е се така црно, шо? Не. И од црно има по-црно.
Другари, разлаз толку за денес. Ајде. Ајде. Можеш ли да влезам? Влегувај, мачко, ајде, не пржуј, влегувај. Здраво, здраво, шефица. Здраво, здраво. Како си? А, супер, супер, мачко. Зашто така официјално, бе? Како официјално? Ја по-неофицијално не може да биде. Те попме на избори. Така, владата е на токмена. Сега е редно време, шефица, ти да ми помогнеш да се вработ. Мацко, ја тоа што сум ветила пред избори, тоа и ќе исполнам, да ти кажам. Знаев дека си лавица, бе, знаев дека си лавица, бе, шефица. Лавица сум и имаш три опции за вработување. Опа, не едно, него три, ово ми се свија. Така, пази сега, прва опција ти е железници. Значи, може да те вработам како машиновозач, може да те вработам у железници у администрација. Како, сакаш така? Железници, не зафркавај, бе, железници, ти, таа компанија отиде на историјата, мислам, железници. Па добро, ајде сега, втора опција ти е, пожарникар да бидеш. Многу добра професија, све отиде у пензија, таму има места колку да сакаш. Јас да бидам пожарникар, јас да се пентарам по скали да гасам пожари, јас. Епа добро, бацко, ти воден знак си, така е у хороскоп? Така е. Ева, бе, ти пожарите има со очи да ги гаснеш, бе, шо ти е на тебе? Зашто си таков скептик? Не, бе, не икам да се бавам со тоа, бе. Не ми интересува, пожарникар е, нема шанс. Друго шо има? Еве, пошта има. Пошта? Пази се, ова. Значи, има брзи пратки, AliExpress, ке ти дадат точак од пошта, ем ке се рекреираш, средби со млади девојчиња. Шо сакаш пуго, ке бидеш у кондиција цело време? Пошта. Да. Пошта. Тие цело време протестират, пошто не можат еден денар да земат, ти ми викаш... Мацко, ама со такви изрази каде? Тоа е ли култура? Извини, ама ја поштар не фистамувам. Нема шанс. Не. Епа тоа се опциите, мацко. Тоа се опциите? Да. За мене тоа се опциите. За мене железница, пожарна и пошта. А керка ти си ја бутна у фармацевска компанија и ќе лапа 1500 евра плата, а? Не, точно тоа, лажат. Лажат. Или лажат, или лажеш, не знам. Како ме, мацко, таму? Како? Тоа е тоа, земи или остави. Трето нема. Оставам. Ајде че. Кажи бе, мамичка. Зема плат, колку? Значи, не те излажа, 1500 ќе частеш вечер. 1500 евра си се 1500. Да, бе, да. Добро, чао, срце, чао. Здраво. Здраво, господина. Колку треба? 20 дена. Сум точно 20 дена. Повема проблем. Фала ви. Дичко. Хартија нема внатре. А, нема, не. Хартија не оставаме, ја крадат. Тука да побидам. Добро. Мислам дека доста ќе ти види. Толку? Ако имаш потреба од поише, само викни ќе ти донесе. Хвала многу. Нема га, еле. Добар ден, господјо. Добар ден. 20 денари е вецет. Имам точно. Благодарам. Хартија ви треба? А нема ли внатре? Нема, крадат. Нема. Дайте ме. Што? Да видам колко ви треба, мислам дека ви е доста, вие сте слабичка, госпожа. Ама, господине, полека мислам со тоа тресењето на рацете, сега ќе треба да джогирам после вас. Еве ви хартија, кажете, ќе се избришите и завршена работа, изволте. Добро, бе. Кој век е ова ваше ово? 19 или 21, да мислам? Не, тука, бе, гледаш дека имаш шкорпа, човече. Што е, бедеч? Колку треба? 20 денари. Зошто е тен? Немам проблем. Полека, кај ќе патиш? Ако не влезам внатре, ќе пакувам шипки, ај. Добре. Хартија, бе! Човек, дај хартија, бе! Што не кажеш дека имаш потреба? И бац, не ли кејаш хартија? Добро, чекај да те видам. Што? Ти си позамашан, еве ти цело куце. И немој тамо ни праеш бирба, теј, полека!
Госпожа, немојте сега прскате на сите страни. Добро да извинете, па нема хартија там. Па нема хартија крај. Па не тука да ја фрлате, па... Е, извинете. А, мајте се, молам. О, брат, чува. Полека бе со тие рацете, полека. Избриши се кој човек, напиха. Е, се извинчам. А тебе, дечко, свакате час за одржувајно, хигиена, у туалетов, мислам, стварно... Да не си ти. Ух, пала ти на комплимент. Час. Останам от от хартията, надре дей, ке си го вземеш. Ке си вземам. Ке си вземам, ке си вземам, приятно. Като ми си я вземам. Пу, ама труе. Де, твор. Дяволот, ни ора, ни копа. Живе от апанажа. Криминалците имат чисти раце. Работат со испрани пари. Нас сите не газат. Немаме современа патна структура. Не плукајте по предавниците. Средината ни е загадена. Им ги фарбаат очите на младите. За нив светот е бел. За професорите со купени дипломи, цената ја плаќаат студентите. Криминалните струи, целата енергија ја црпат од подземјето. Сите влади ја постигнаат целта. Буџетот беше нивната мета. При толку водачи на еднината, останавме заробени во минатото. А, извинете, една минута само, дали имате нешто да ви кажам? Е, пред неколку години, одам на градиште, и кај тие карпите, гледам собрани група велешани и почуваат да рипаат, и рипаат. Сите рипаат, само еден велешанец седи на страна и не ќе да рипне. Сите рипаат, овој не рипа, и одеднаш почнуваат да му викаат, ајде бе рипни, овој не ќе вика, не бе, не, нема шанси, не рипам, ајде бе рипни, не бе, нема шанси, не рипам, ајде бе рипни, не бе, не рипам, ајде бе рипни, немој да бидеш штипска пастрмајлија. Јас само се зачудив, викам, што е, зашо така му рекува, идам ги прашам, викам, извинете дечки, зошто му рековте? Да не биде штипска пастрмајлија, па гледаш дека нема јајца. Ај, друг пат ќе правиме муабет. Многу често знаеме да ја употребиме фразата «спие како заклан». Што би значило тоа? Спие како заклан? Па нема грижи, веројатно. Убаво му е све. Премногу уморен. И психички, и физички. Спие. И кој ќе легне, не знае да стане. Не знае да стане. Се занесува. Од преумореност. А, ако се успиеш многу. Ако немаш некои секирации, кој ќе легнеш? Не знаеш да станеш. Така. Тоа значи поговорката спие како заклан. Дека некој спие многу цврсто. Па дека има добар сон. Оне што е заклан не може да спие, он нема глава, нели? Тоа значи заклан. Да, не слушава за. Нередко велиме спие како топ. Е, па тоа не го буде ништо. А, чим спие како топ, тогаш се му е окей. Се му е рамно од овде до Косово. Тоа значи дека овој потежок сонот му е. Потежок сон и не може да се разбуди лесно. Топот е изработен од тврд метал и затоа асоцира на мирен, длабок, тврд сон. Спие како зајче е спротивно од сето досега кажано. Козајче значи дека има овој лесен сон и дека на мали дразби овој може да се разбуди. Не, па го мучи нешто. Има некои проблеми. И секоја шумче го буди. И го буди, да, да. Е тоа како зајак, плашлив, значи не има чиста совест. А тоа на штрикога се нешто. Ако имаш некој проблем. Не спија цврсто. И на вистина. Плашливото зајче многупати спие со отворени очи. Постојано е на штрек и реагира на секое шушкање. Па затоа за човек со лесен сон велиме спие како зајак. На оваа тема имаме и други фрази од типот. Спие на пари, што асоцира на богаташ. Спие во зимски сон, што означува човек кој мирува или е неактивен во животот и така натаму. Сега одиме со практични прашања. Вие како спиете? Па, така. Променливо. Некојаш добро, некојаш лошо. Тешко ли заспивате или брзо заспивате? Па брзо заспивам, да. Ама се будам. Јас се спијам нормално.
Например, кога легнуват? Около 12. И до се кога буям? Се спие? Около 8. А некогаш има ноќи кога не можеш да заспиеш, да речеме од климатските промени, од големи температурни разлики, мислам, топлина, вручина и така. Некогаш убаво спием. Ако сум уморен, ако се изморам, да речеме, нешто работам, тогаш поубаво заспивам. Вие како спиете? Па и така, и така. Супер, многу добро. По колку часа? Па седам. Па ја да ви кажам, имам тежок сон, само кратко. 4 саата, 4-5 саата и толку. Мажот ми кој ќе заспие и тешко се буди. После треси го едва да го разбудиш. Он има по-тешко спие, ја полесно спием, се будам од малку. Вие како зајачица? Да. Добре, на пример да усисавате по дома, пак ќе спие? Да, да. Не му смета, не му. Таков е човекот. Дали рчите? Дали рчите, додека спиете? А, не. Не, тоа го. От кај знаете? Па ќе ми кажат другите. Не ви кажале до сега? Не, никој не ми рекол. Па да, малку да. И се слушате понекош како хрчева? Не, ја не се слушам, други ми кажале. Не хрчам, не. А дали вашите дома хрчат? Па, понекогаш, да. Супругата? Да. Ја будите супругата, чутима? Да, некогаш ја будам, да. Само ќе ја чушнете? Ништо, онак. Ништо, так? Ништо не ја викам, ништо не ја викам. Ќе ја чушнете, да. Престанува? Па, делимично. После пак продолжува. Вие имате оркестрација цела вечер. Цела вечер, Горане, да. Како спијат политичарите? Како заклани, како топ или како зајчиња? Е, то не знам. Стварно, не знам, не ме ни интересира. Не баш сега како топчиња. А како заклани? Па никако заклани, нешто и нив ги гризи. Отишо вика некоја здиса веќе. Ги гризе, господја, иднината на Македонија. Се, има многу работи. Виш како вика, ако не ти е нешто во душата, во ред, се на штрк седиш. Тоа е тоа. Имајте лесна и мирна ноќ. Запознавме интересен и вреден човек. Одиме по ред. Неджат Хот е ЈСП маестро. Прво работно место ми е ЈСП. Возач во ЈСП. Значи од 2000-та година, негде 10 март. Иначе идејата да работам таму беше на татко ми, он работеше 40 години во ЈСП. И тогаш кај на времето децата на родителите се примаа, така да заедно сме фактички 65 во оваа фирма. Татко му уште како мал го возел со автобус и така се родила љубовта кон бусовите, љубов која трае до ден денеска. Се разбира, анекдоти еден куп, ама оваа се чини дека е најоткачена. Застанав во ствари на крајна станица и го изгаснав автобусот, гледам има 10 минути пауза да не троши гориво. Излегувам, се сим на патниците, излегувам од автобус и почна еден човек да вика: "Ве молам, сакам да се симнам." Викам: "Симнете се." "Ама јас сакам да се симнам." "Ама симнете се, ама вратата, а вратите, викам, се отворени." "Ама каде се вратите?" А еден колега беше до мене и му вика: "Па симни се доле." "Каде, вика, да се симнам во подрум?" И ние го гледаме, како, викам, што му е на овој сега? "Ве молам," и понатаму на цело време, "ве молам, ве молам, ве молам да се симнам." Панично. Панично, да. "Ај, викам, да се качам, да видам што е работа." Се качам горе, "Еве, симни се." И он човек од трчанката, штрафта, отиде. Човекот дошел после 5 минути и кажал во што му е маката. Мајстро, вика, извини, јас сум заспал горе, ама, вика, бев опериран, вика, од бубрек. Јас, вика, заспав во автобусот и, вика, а претходно бев, вика, во кафана. Се напив едно пиво и кога се разбудив, тишина, не слушам, вика, автобус, не слушам мотор да бр... Не знам кај сум, вика, дали сум у кафана или автобус. Вие ми викате, симнете се, кај да се симнам, вика, ако сум у кафана, треба да се симнам у подрум. Анекдота втора. На рекорд исто со еден дечко влегува, вика: "Мајсторе, застани, немој да плаќаш, те молам да те прашам нешто." Викам: "Кажи." Вика: "Кој број си?" "А кој број пишува?" "Па, вика, 20 кец пишува." "Е, па," викам, "што сакаш 20 кец?" "Ама," вика, "ја седам надвор, на билбордот пишува 22, 5 минути, 4 минути, 3 минути, 2 минути, минута, 0." И викам: "И ти дојде." И викам: "И сега што?" "Па," вика, "да не си го зрешил бројот." Викам: "Дечко, ај не ме зезај, молим те."
Неджот во слободно време, што ќе каже кога е на одмор или преку викенд, вози и туристички автобуси. Локал или странство, не е важно. Битно е да се вози. Највише ја возам Црна Гора. Значи, многу луѓе, мислам дека ќе ме препознаат, ми се и случува. Значи, многу пати ми се случува, седнувам да возам и вика, еј, овој возач од Јесапар. Возев и Австрија, Турција, Албанија, значи, Балкан тури сегде. Поприлично се изненадил кога во оваа строго машка професија видал и дама. Баш у Црна Гора кога возев, видов една млада и се запрепасти возеше автобус. Викам, видиш, их ти се... Која земја? Па мислам дека беше од Босна, Босански Тавлици. Да, и тоа машко до низе седи, она вози, нема гајле, викам, браво се. И повторна анекдота. Се работи за индиец кој живее и работи во Шведска. Типчето дошло во Македонија со цел да летува во Охрид, ама кога се качил во автобусот, надвор истурало дожд. И не само тоа, странецот се фрапирал од нашиот хаос, ѓубре и севкупен амбиент. Цело време се удирав по глава, кај тргнав ја, кај тргнав ја, кај тргнав ја, кај тргнав ја. Гледа тетово, гледа гостиор, гледа кичево. Гостиор, гледа натаму врне нешто дожд, какво туризам, какви бакрачи. Планини некои возам, они му кажале убаво е езеро, е таму, сонце гре, едно, друго, ќе се опуштиш, оно една мајца, кај трна, ви вика, тука која дојдов, вика, ми олесне, аеродромот, вика, која го видов, ми олесне, вика. Има можности за бегање. Да, има можност, да, да седне у авион и да бега, да. Како и да е, шведскиот индијец истарал одмор и убаво си поминал. Инаку, нашиот ход е полиглот, на кого му одат јазиците. Па, албански знам доста добро, македонски, српски, та, српски или бошњачки, босански. Значи, помалце англиски, турски исто така знам, малце да се снајдам. Покрај автобусите, Неджат е влюбеник и во автомобилите. Многу ги сакам старите коли, олдтаймери, многу ги сакам. Значи, чепката и со коли? Чепкам, да, со коли. Така, понекош кој ќе видам некоја негде да ми излезе стара кола, олдтаймер, а да не е скапа, си ја купувам, си ја чувам. Да, да, веќе имам, имам коли. Колку? Оф, па имам еден Вартбург, имам едно Peugeot исто старо, 405-ка, исто и него си го чувам. Уствари две, леле, две имам. Поправа коли, репарира, едноставно чепка по цел ден. И ако мислите дека тука е крајот на сите пасии, се лажете. Неджат и фамилијата имаат своје дуќанче. Тука сите сме уствари продавницата. Значи, имам сопруга, сини и две кирки. И така, сите помагаме. Највише јас сидам порова. Легнува во 22 часот. Станува во 5 сабајл. Па добро бе, човек. Работиш во ЈСП, возиш туристички автобус, одржуваш продавница, механичарството ти е во крв, учиш јазици. Кај наоѓаш време за се тоа на 48 години? Време има за се. Одговара ход и финишира. Кој сака да работи? Сега, јас лично мислам, не само во Македонија, во цел свет, кој сака да работи, може да работи. Значи, има работа, може да се работи, кој не сака да работи, джабе му е каде и да отиде. Интересен лик, нели? На 3. јуни го славиме споменот за светиот цар Константин и неговата мајка Елена. Три големи борби имал Константин кога се зацарил. Една против Максенци, тиранин во Рим. Друга против скитите на Дунав и трета против византинците. Пред борбата со далеку повооружениот Максенци, му се јавил среде бел ден блескав крст на небото. Сиот закитен со звезди, а на крстот стоело напишано «Со ова победувај». Со силата на крстот, царот Константин стекнал славна победа над бројно надмоќниот непријател. Веднаш потоа, во 313 година, царот Константин го издал Миланскиот документ со кој престанале гонењата и убиствата врз христијаните. Откако ги победил византинците, тој изградил прекрасна престолнина на Босфор, позната како Константинопол или Цариград, денешен Истанбул. Повеќе од десетина векови,
Византија беше светски бисер, а татко на таа империја беше токму Константин. Благочестивата мајка на царот, света Елена, исто така била ревносна христијанка. Таа го посетила Ерусалим и го пронашла чесниот крст Господов, а на Голгота ја изградила црквата на Воскресението. Починала во 327 година. Царот Константин поживеел до 337 година, кога се представил пред Бога. За многу години. По примени две дози матични клетки, здравствената состојба на Марин Рајчиќ се подобрува и момчето оди напред. Сега на Марин му следува трансплантација на матични клетки, што значително ќе го крене. За таа цел, убаво е да помогнеме и да донираме 100 денари на телефоните. 143-134 за корисниците на Телеком и 143-475 за предплатниците на А1. Ви благодариме на поддршката. Сите шефови се како облаци. Кога ќе ги снема, денот е прекрасен. Пријатно! Пријатно!